Таткото и трите деца инфицирани со туберкулоза денес доброволно се вратиле во болница за да се утврди дали се само носители на заразата или пак заболени. Од Козле за Телма потврдија дека тие повторно ќе бидат хоспитализирани за да се продолжи со тестирањето и анализите. Предходно поминаа две вечери во болнички кревет, а викендов на своја одговорност и со потписот таткото излегоа од болница. Најмладиот член на ова кумановско семејство со потврдена туберкулоза викендов почина на детската клиника. Од Трути Социјала денес го повторија тоа што првично го кажаа од Кумановскиот центар за социјална работа, дека увидот на терен не открил знаци на занемарување. Она што е утврдено во од увидот на лице место во семејството е дека семејството живее во добри услови, во хигиената е на завидно ниво, не се корисници како семејство ниту на едно право од социјална и детска заштита. Таткото е грижлив татко, мајката е грижлива мајка. Во рамки на тоа кои се нашите надлежности. Има повеќе дилеми во моментов, а едната од нив ја отворија здравствените лица кои први видеа во каква состојба е бебето. Како може 9-месечно бебе да тежи 3 килограми и други нејаснотии кои фрлаат сенка на случајот, треба да ги разјаснат надлежните од здравство, вели Тренчевска. Од Здравствен дом Куманово и Службата за имунизација информираат дека детето во добра општа состојба ја примило вакцината на 20 октомври 2022 година. При прегледот, воопшто не бил даден податок дека мајката е болна, ниту во евиденцијата имало таков податок. Според податоците, детето е родено во 35-та гестацијска недела со тежина од 1 килограм и 740 грама, додека на прегледот имало 3300 грама. Сега случајот ќе го испитува и народниот правобранител, од каде што е отворен предмет по собствена иницијатива. Ќе се проверуваат деталите, почнувајќи од грижата и негата за бебето, па се до делувањето на социјалните служби. Институцијата народен правобранител ќе продолжи понатаму постапката, ќе ги чека одговорите од надлежните здравствени установи, но секако ќе го вклучиме на надлежниот државен санитарен и здравствен инспекторат и Министерството за здравство, имајќи во предвид дека оценуваме за потребно да се испита моментот од пораѓањето на мајката, килажата на детето, примањето на вакцината во толку мала килажа за да се утврди дали патронажните служби навремено ги превземале сите оние мерки дури за информирање, бидејќи жално е во 21 век кога има лек за таква вакцина, може да се превенира за од таква болест да дозволиме да ни почине бебе. 9-месечното бебе викендов почина на детската клиника откако повеќе денови не реагирало на терапијата. Потврдена дијагноза има и мајката која е хоспитализирана на Институтот за белодробни заболувања. Семејството од Кумановско Банево Трло веќе подолго време се соочува со стигматизација и дискриминација, сведочеше таткото за Телма предходно. Инаку речиси сите во државата се вакцинирани против туберкулоза, но болеста се јавува повремено. Минатата година имало двајца пациенти на детската клиника кои биле препратени во Козле и успешно излекувани.